Јелена, предлагам да се одмориме малку од овие тешки политичко, економско, социјално, аграрни, стопански теми со кои сите сме некако преокупирани. Се согласувам, Мацо. Затоа сега ќе се вклучиме во една скопска берберница, да видиме како тече секојдневниот живот на берберот и неговите муштерии по падот на режимот. Значи, Маци, стандард, идеме патец десно. Абе, какво десно, човече? Лево цел живот ја носам, не ме буни така, лево. Мењаш страна, Маци, а? Абе, доста мењам страна, лево цел живот си ја носам, ти шо ти е дека ме шишаш овде, па не ме гледаш, контра ти се гледа таму, шо ти е? Дечко, дај бе угаси камерата од преска, у вратов ми се, дај те молам, неовластено снимање, нема више тие работи. Ај, седи мирен, гледаш, чека дечково за фенирање. Него кажи ми, со ова брадичево што правиме? Скроз брадата, тасма, значи мазно како праска са, како овде коса кај што немам. Ме разбираш? Ви мене што личам, бе, време немам од работа, на нечовек сум се запуштил. Па да, бе, немаше време 10 години да се избричиш. Што да немам време, бе, згази од работа, бе, не збори така. Него гледам нови сликички си турил, рамки нови, браво, фино изгледа. Да, бе, Маци, знаеш како е, мора малку да освежиме. Бе, што да освежи, тие старите кичера и тоа барокни рамки, ужасно, само ради тоа не сум ти доаѓал. Сва среќа падна режимов, па и ти да освежиш малце дуќанов овде. Да, бе, среќа што падна, па не мора веќе да правиш селфи по митинзи. Па ти ме сликаше на митинзи, што се правиш будала? Ама кажи како те сликав, а? Е, не прави булјашки работи, земи, стригни ме тука. Него, можеш ли бе со таа маказата овде, вака, чанк, едно лузно е овдека, вака, танк. Како кај Зоки, така? Исто е таква. Не, бе, децава ќе прашаат утре, кај беше за главно. Овде имам ја што да кажам, нели сега се лечат лузни од стариот режим, па да покажам и ја нешто дека имам. Нема да им кажам на митинг дека бе. Прав си бе, Маци. Студио? Фала ти, Маци. Јелена, морам да признам дека фризурава ти е одлична и е по насока на уредникот. Така е, Александар. А ние продолжуваме со вчерашни.